Ништо конкретно не е договорено меѓу македонските и бугарските историчари. Повеќе очекувања од следната средба во Софија. Се разговарало за 11-тиот век, за Охридската архиепископија, за утврдување на протоколи од претходните средби, кажа првиот човек на бугарскиот дел од комисијата, Ангел Димитров. Сепак, за некаков договор ќе мора да се чека нова средба. Вижте, днес започнахме по-конкретна работа. Започнахме едни много дълго водени разговори досега околу представянето на Охридската архиепископия през 11 век. И тъй като нашите колеги им трябва време, за да навлезат в тая проблематика, решихме да я оставим за следващото заседание, което ще бъде в София. Димитров изрази надеж дека ќе имаат подобра комуникација за разлика од претходната комисија. И нищо не може да започне отначало, тъй като е свършена страшно много работа и трябва да уважаваме труда на тази комисия. Сметате дека ќе најдете заеднички јазик со овој нов состав на македонски историчари? Разбира се, че когато има добра воля, всичко е възможно. Има ли добра воља? Надяваме се да има. Ова е прва средба на новата историска комисија од македонска страна која што ја предводи Ванчо Ѓоргиев. Покрај него нови членови се Митко Панов, Никола Минов, Сашо Додевски, Бесник Емини и Димитар Љоровски.